Значи, ние не можеме поганите дела поинаку да ги ословиме, освен со погани соодветни зборови. Како другачие вие очекувате ние да ја констатираме фактичката состојба на делата на криминалците? Или треба ние нив да ги претставиме како Том и Џери, само да избереме зборови кои што вас не би ве навредиле? За да не ве навредат, треба да престанете да ги правите тие дела. И во крајна линија, за делата одговараме. И делата се оние кои што ја креираат оваа состојба. А кои се тие дела? Е, па не можете од министер за животна средина, кој што Чаир го направи најлошата општина, најнебезбедносната општина, најпрљавата општина, да има дела кои што ќе придонесат за чистиот воздух во Република Македонија. Тоа не можете да го очекувате.